Како прво ќе биде хаосот, сообраќајниот хаос на клинички центар да го решиме. Значи, се консултираме со сите институции, со сите засегнати страни и мислиме во најможен брз срок тоа да го решиме. Како второ, значи, позитивна да го ажурираме промената на позитивната листа, која не е над 10 години ажурирана, и за тоа ќе имаме посебен фокус и тоа ќе видиме сите законски, подзаконски акти, правилници, се што треба за тоа да може да се ажурира. Како трето и многу битно и тука да пациентите секогаш да ги добијат најдобрите, најквалитетните, најиновативните, значи, аспекти во третманот на лекување и исто многу битно да се направиме напори со сите институции, со Фондот за здравство осигурување, за Министерство за труд и социјала, со Министерството за финансии, да со поддршката на премиерот, да можеме да ги зголемиме платите на целиот персонал здравствен, на здравствените работници. Како едно многу битно, ја доаѓам од фелата на лекарите, од клинички центар, значи многу битно ние подитно да можеме да направиме нов ургентен интернистички триажен центар.